Почитувани граѓани, почитувани медиуми, само што се вакцинирав, некако го доживеав како па дури и свечен чин, бидејќи толку зборуваме за тоа, толку време трае оваа мака. Мислам дека е многу важно за себе си, за моите блиски, за мојата фамилија, за моите соработници, за сите граѓани со кои што доаѓам во контакт секојдневно, да бидеме заштитени. Пандемијата трае веќе повеќе од една година. За жал, изгубивме многу животи, изгубивме дел и од слободата и мислам дека е многу важно што е можно побрзо, што е можно повеќе македонски граѓани да се вакцинираме и затоа се придружувам до апелот од владата, од здравствените работници, да се вакцинираме сите. Што побрзо тоа го направиме, толку побрзо ќе си го вратиме животот колку толку во нормала. Ние, нашиот менталитет има врска, ние сме социјален народ, сакаме да се дружиме, во менталитетот ние и мислам дека со доаѓањето на летните месеци и процесот на имунизација ќе бидеме блиску до тоа да се вратиме таму каде што сакаме да бидеме. Организацијата беше одлична, сакам да се заблагодарам на Министерството за здравство, на докторите и сестрите внатре, но и на волонтерите од Црвениот крст и студентите по медицина и фармација кои што се дел од овој добро организиран процес. Ви благодарам.